Добро вечер. Ајде да видиме на ова време врнежливо. Кај е активна рибата и кај јаде. И да кажем и кај не јаде. И какви се водите. Добро вечер. Добро вечер, стриче. Ајде, стрико. Кај си бе, стриче, те нема нигде, се изгуби. Почна риба да фаќаш и не кажуваш на никого. Е, па такви сме. Е, такви сте вие. Ајде, стриче, да ни дадеш некоја информација за Лепенец. Каква е водата? Активна риба, неактивна? Па, стрико, вака сега периодов почна бојник да дава. Почна. И тоа убави бојници, големи само. На што, мамец? На лепче. На лепче. Сака крма бара. Да. И по вирови. Јас слушнав негде давало кај Железниот мост. Не знам за таму, јас сум на Лепенец, Орман, Волково, тој терен. Аха. По вирови, ако некој иде, по вирови го има. Аха, па што не се... Сега не е по брзачиња, По мирното е, претежно умирно. Убави бојници, да. Убави. А зашто? Бројка може нема да има, ама големки се. Да. А што не се јавуваш, што не кажуваш? Што ќутиш? Сега, Не се смеј. Да. Ајде да пројдат дождови, малце да се стабилизира вода. Па, ќе се јавиш? Ќе се чуеме. Да, иначе, стриче, ако не се јавиш, ќе ти го пратам црнецот. Добро, смеј се, смеј се. Црнецот? Да. И ќе го натерам да ти мава со камење да не фатиш риба и после казна да платиш. Така е, така е. Добро, стриче. Тоа е, че се. Добро, значи, Тоа е. почна да јаде и Лепенецов. Точно, да, значи, вака, се повлече белвицата, не го брани бојникот. Аха. Клен, мрена ги нема. Многу рано влегоа у сон. Аха. И бојникот нема заштита сега. Е, па, Еве го, почна. Е, па, добро. Излегува. Ајде, од среда викаат, поубаво времето ќе било. Па јави се, да појдеме на терен. Може. Важи, стриче. Може, може. Ајде. Бистро нека е и поздрав, стриче. Бистро све, најдобро. Ајде, чао, чао. Ало. Ајде, добро вечер, стрико. Ајде, добро вечер. Ајде, од Кумановски реон, чиња да добиеме некоја информација, стриче. О, од Кумановски реон. Да. Да добиеме информација, Кумановски реон, некако слабо информации, пошто Кажи. Некако рибарите, нема, не одат рибарите по река. Зашто бе, стриче? Што е проблемот? Многу, па нема, републичка контрола многу почнала да оди. Да? Затоа што уште нема издадено дозволи А па, за кај нас. Па има концесионер, нали сега? Па има концесионер сега, ама званично уште дозволи нема. Нема, значи. Нема дозволи, да, и така да овие од републичка контрола идат нон-стоп. Да. И ние рибарите не можеме од нив воопшто да одиме да фаќаме. Еве, пред неколку дена биле пак некои фатиле, пред тоа фатиле луѓе, ги казнуваат, ги бркаат. Што да ти кажам? Па тоа е срамота, бе, стрико. Катастрофа. Срамота за нас, спортски риболовци, и казни, и да не можеш да искочиш на река, а со мрежа фаќа кој како му текне, а за тие нема никаков закон, а за нас Има закон. Казни, што да ти кажам, катастрофа. Да. И така да многу, многу слабо, нема рибари по река, знаат каков е проблемот. И не знам до кај ќе оди вака. Не знаеме, не знам стварно. А зашто Пчиња сега не издава дозволи, бе, стрико? Како? Па, концесионерот. Зашто не издава макар дневни дозволи? Не знам зошто не издава, валјда треба некои документи да се средат таму, не знаеме ние рибарите за тоа. За тој проблем за концесионерот. Кога ќе се реши тој проблем, вероватно ќе може да си идат чуварите по река и ние да си извадиме дозволи, да си бидеме мирни. Да, да, да. Да, ама сега моментално е многу лошо. Сега овие месеци кога најубаво треба да, сега кога треба да се фаќа рибата, да правиме кејфови, Да. Уствари, тоа е. Они сопки ставаат. Ќе плаќаме казни и ќе не малтретираат по река, да не можеме да фаќаме. Е, тоа е, Стројче, тоа е. Тоа е, што да правиме. Тоа е. За жал, таква ни е државата, тоа е што да правиме. Тоа е, што да правиме. Ај, белки ќе биде подобро. Да се надеваме. Се надеваме дека ќе се реши проблемов. Да. Со концесијава и да можеме мирно да фаќаме и Нормално. да правиме мераци на вода. Да, така е, Стројче, така. Да, така, да. Добро, Стројче. Така е, стрико. Ајде, биди поздравен, бистро, па ќе се чуеме пак. Важи, вие исто бидете поздравени. Ајде, поздрав, Стројче. Чао, чао. Ајде, поздрав, чао, чао, чао. Ало? Ај, добро вечер, стрико. Добро вечер. Ајде, некоја информација од градско и приградско доле да ни дадеш. Информација? Како е, што е? За риба или за... Па за што сакаш? Ако имаш и швалерка, и за швалерката збори, не е проблем. Па добро, нема веза, ама. Е, па тоа е. Не сум бил ја, вчера не бев. Денеска само отидов да видам. И? Водиве како се. Како е? Црна ја пуштаат. Да. Слабо. Аха. Вардар, и Вардар е голем. Матен е ли? Не, бистар е, само е голема е доста водата и никој нема од тука, од кај нас, ја, оти ја ги правам браниве, ја правам брана и таму. Па да направам брана, можда нешто би чепнало, ама немаме време. Ама еве сега до среда викаат ќе врне, стрико. Нешто ако... Викаат до среда ќе врнело, стрико. Кажи. Викам, таму од среда више ќе било поубаво времето, вторник ќе врне, цела недела оваа, од вторник, од среда таму ќе биде поубаво времето. Па што знам, ја мислам дека на Вардар тука кај нас тешка работа. Зашто бе? Лани фаќавме до 4 ноември, а денеска е 7. Охо. Лани беше така, сега оваа година не знам, може ќе инаку ја. А иначе Црна, на Црна е добро, сега више, ама ја пуштаат, три дена преку ден ја пуштаат. И кога ќе пуштат, неќе. 12 и пол ја пуштаат. И ништо, може да си одиш дома одма. А, значи, кога ќе пуштат, неќе. Па ништо, тоа е голема, огромна вода е таа, ја пуштаат колку три пати што е мала. Охо, охо. Значи, многу е тоа. Мртва природа е доле градско. Па бога ми, брана нема на Вардар, Да. на Црна, ете, што знам. Да. Може да се проба, али што знам, за викендот може да биде. Ајде, па, ај, па јави се, кажи за викендов како ќе поминеш. Па ќе видиме, ја мислам, у недела сакам да испаднам, ќе видам, не знам како ќе биде, утре пак работа. Е, па добро, Стројче. Важи, Стројче. Тоа е од мене, овој рапорт. Фала, Стриче. Бистро нека е, живи, здраво, па ќе се чуеме. Тоа би било тоа. Да, поздрав, Стриче. Поздрав. Ајде, се слушаме. Чао, чао. Ај, добро вечер. Добро вечер, чика Стрико. Како си, чика Стрико? Како добар. Викај ура и бегај назад. Е, изнемоштено малце, ама добро. Добро, ќе издржиш, нема гајле. Млад сум, ќе издржам. Е, па да, нормално. Ајде, бубни некоја информација за тој дел надоле, Миравци, Пирава, Удово. Катастрофа. Како бе катастрофа, бе, Стриче? Катастрофа. Нит риба, Вардарот катастрофа, не е мутен, ама нит риба јаде, нит црнецот е активен, ништо. А, чим риба не јаде, црнецот е активен, бе, стрико. Нема го, нема рибари. Треба да има рибари за да биде активен. Па како ги нема пензионерите? Ни пензионер гледам, ни ништо, нема. Оти, бе, стриче. Неќе, стрико. Ич? Ич, бе, ич. Идат сабајле у 7 сат, до 7:30 вадат по едно бојниче и им доаѓа после вода и неќе, вика, да пијат. О, па од кај бе таа вода, бе? Ау, да, бе, црна ја пуштаат. Слушнавме, црна ја рокале. Сега пред пола сат се враќам од Кавадарци. Аха. Кога отидов натака околу 12 и 12 и пол беше, немаше капка вода пуштено. У 1 сат кога се враќав, беше Дунав беше. Охо. Е, сега не знам, ама и кај Велес сабајле беше огромно, да ти кажам. А и кај Велес била огромна. Шишиња. Да, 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 беше огромен Вардар. Па најверојатно од треска е тоа, од кај нас тука. Тој што вика, еден рибар вика, некоја ладна вода, вика, доаѓа и устата, вика, грч ги фаќа, не ја отвараат, вика. Што викаш? Вика, ладно ми е, вика, фрли ѕиври. Па слушај, па идете на стоматолог, направете ни протези. Бога ми. Бога ми, еј. Протези направете ни. Уста да отворат, ладни им е водата, вика, да не. Неќе, та. Шал носат, шал носат. А, викаш ли, а рукавици не ставиле уште? Не, не, не. Не, добро, добро. Значи, не ќе слика. Таква ситуација, не ќе сликам. Не ќе, значи. Ама многу голем Вардар, многу, не ќе на ваков Вардар. Они го начекуваат среда, ја знам дека од сабајле малце е придобар, ама вика на сат време го мерам, вика доаѓа, вика по 10 санти. Аха. Значи, на сат време, вика една ладна вода, вика дека со чизмички малце завлагаат, камен, вика, вода. Ајде, од среда ќе биде поубаво времето, белки. Ќе се намалат водиве. Право, дождот денес беше само до Катланово, надоле, бистер е Вардар, само што е огромен, шишиња уште носи. А, уште шишиња носи. Да. А иначе не е мутен да кажеш нешто. Не е ни чекрлија, добар е, така. Да, да. За фаќање е супер. Само што е многу голем, многу голем. Па добро. Е, па сите бараат голем, ти сега мал. Па не, ни тоа нема крај. Тие што се меракли на големи, нека идат таму, ја не сум меракли. А, не си ти. Добро, добро, стриче, добро. Важи, стриче, еј. Ајде, види ми. Има меракли за големи. Што? Ја не сум заинтересиран уште. Не си заинтересиран, ајде. Добро. Да, уште сум млад, кој ќе Добро, млад си, млад си, ајде. Па црнецот такви бара, млади. Млади. Бара стари, изнемоштени. Не, да може да издржа, стар не може да издржи. Црнецот млади бара. Кај ќе ме фати мене, бе, ја ѓурам. Абе, тебе не може да те фаќа. Ја ти реков, ти ќе дојдеш сам, ќе си клекнеш. А, ќе ме фати, ме фати. Сам ќе си дојдеш, еј. Еј, чудна работа. И Рашо го, и овој Јашар го болат многу колениците. Го болат ли? Да, бе, па сега дојдов, викам да му дам лек. Не знам што му е, еј. Шо ќе му даеш, шо ќе му даеш? А? Шо ќе му даеш? Ај сега, нема смисла да ти кажам. Има еден, А, добро. Е, има еден, го вика Домудин. Аха. Да. И тој помагал многу за коленици. Стави таму во аптека, таму ке Вардар, ке Мираси, нека купуваат. Важи, стрико. Нема жив риба, нема и Демир Каписко, гледав таму, нема жив риба. Ни таму. Ајде, белки ќе се оправи малце. Па са тај, ја и уште нема слана, уште не е ладно. Нема. А, ќе биде. Важи, стриче. Е, така, стриче. Ајде, биди ми поздравен Бистро, па ќе се чуеме, стриче. Важи, имај добра ноќ. Ајде, фала, чао, чао. Едно резиме да направиме на водите. Значи, слушнавте. Вардар нонстоп се качува, а за Матен не е Матен, бистар е, ама нонстоп се качува. Слушнавме и за Црна, ја пуштаат и неа. За по риба слушнавме Лепенец почнало да јаде, убаво е, кој може, нека оди, е, Лепенец. За Дебар имаме информација исто, јаде на плажите, уште јаде бојникот на плажите, само си бара повише крма. Други информации, ако имаме, ќе ви дојавиме пак. За сега толку. Благодарам и бистро на сите рибари.